Како што е познато, на нашите другари им беше продолжен притворот за нови 30 дена. Како исход, вистина е несакан, меѓутоа не може да кажеме дека е неочекуван, бидејќи овде да можеше да се најде правда преку институции, воопшто немаше ни да протестираат граѓаните на улица. Затоа Левица решително ги поддржува граѓанските протести и нивните легитимни барања. За Левица, борбата за падот на овој режим е и праведна и ургентна по важност и затоа стои рамо до рамо со сите тие кои што се спремни да се борат за оваа во моментов најважна цел. Разните обиди на режимот да ги девалвира овие граѓански протести, сведувајќи ги на разноразни интереси, групи на партии во државата или странски служби, масони и слично, за нас ја промашува поентата, бидејќи она што е вистина, е вистина, без разлика кој го вели, она што е праведно, е праведно, без разлика кој го бара, така што тоа ништо не менува за легитимноста на барањата и на протестите. И втора работа, за нас овие протести се автентично граѓански и како такви ќе се запаметат, за нив стои едно самосвестено граѓанство и од сега натаму секој еден властодржец мора да смета дека мора да смета на гневот на граѓаните. За нас граѓанските протести не е нешто еднократно што сега ќе почне и ќе заврши, туку секогаш во иднина граѓаните ќе бидат спремни да се соберат и да се борат на протести кога на некој еден политичар од лакомост или од глупост ќе му текне да направи нешто што ги загрозува и уставните, но и човечките принципи според кои едно општество треба да функционира. Ние како Прилепски огранок на Левица, прво што сакаме да истакнеме е дека ние не сме и не сакаме да бидеме партија во онаа вообичаена смисла на зборот, како еден затворен круг на луѓе кои што се им ветува на сите. Едноставно, Левица пред се и над се е идеја. Идеја за социјална правда и за достоинствен живот. Како таквата не може да се сведи на еден затворен, одреден број на членови, туку е отворена за сите работници, сиромашни, обесправени по било која основа, да се вклучат и да се борат за своите права и за своите интереси. Како така, најдобрите, најзначајните членови на Левица и во Прилеп, во Македонија, можеби сѐ уште се немаат за членето. Повикувајќи граѓаните на организирање во борбата за своите интереси, ние сакаме да истакнеме дека нивните проблеми не се лични, туку и системски. Оттаму и нивното решение не може да биде еднократна одлука на една влада, туку промена на општествено-економската формација во која што живееме. Оттаму Левица на сите автентични синдикати, на сите здруженија на граѓани од разни интересни групи, студенти, потрошувачи, пациенти, гледа како на различни начини за борба за една иста цел, така што со нив секој, и Левица и тие организации, борејќи се за себе, ги унапредуваат интересите на другите, без било што да се договорат. Значи, ние со секој автентичен облик на граѓанско организирање и за артикулација на интереси сме сплотени во една заедничка борба.